Армијата на Република Македонија има меѓународен печат за вредност и квалитет во сите свои сегменти, изјави денес претседателката Гордана Силјановска-Давкова, која е и врховен командант на Вооружените сили на АРМ. Споменувајќи ја неодамнешната вежба Блесок 26 и стекнатиот НАТО сертификат, Силјановска изјави. Добивме печат за извонредност, за квалитет, а тоа е, впрочем, доказ дека угледот на армијата не е случаен кај вас. Токму заради тоа што армијата е најголемиот столп и гарант на мирот, на безбедноста и секогаш е таму каде што е најпотребно, и во мир и во војна, да не говорам за елементарните непогоди, кога секогаш е на вистинското место. Началникот на Генералштабот на армијата, генерал-мајор Сашко Лавчиски, им се заблагодари на сите што допринесуваат за развојот на македонската армија. Но и на сите претходни кои работеа во изградба на современата македонска армија, кои работеа во изградба на лесниот пешадиски баталјон како основа за модерната македонска армија, која ќе продолжи во наредниот период со уште позабрзано темпо да се зајакнува и да биде рамноправна членка не само во НАТО, но и ќе биде национална гордост. Презентацијата опфаќаше борбени возила, опрема, но и индивидуална и колективна способност на припадниците на армијата. Воена полиција. Ова е возилото Отокар Кобра, турско производство, и истото има балистичка заштита од 7,62 милиметри и од артилериски орудија, но не од директен погодок, туку од погодок од страна од неговите шрапнели. Присутни денес беа граѓани од сите генерации, но и еден млад посетител влюбеник во армијата. Тоа е. Да не си ти дел од армијава? Да. Овој ми е од мојот роден град ми е и баш ми мило како делче. Поздрави се, тато. Поздрави се, поздрави се. Здраво, Деша. На армискиот промотивен ден и Штип како домаќин присутен беше и градоначалникот Иван Јорданов, кој ја придружуваше претседателката Гордана Силјановска-Давкова.